Независниот синдикат на одбрана и безбедноста денеска побара да им се зголемат платите на војниците како и полицајците кои се на јужната граница. Јавно го искажа незадоволството од сместувањето на безбедносите припадници во Гевгелија. Смета дека мигрантската криза им наметнала начин на живење кој не е соодветен, а соодветно и регулиран. Според нив, иако биле предвидени средства за зголемување на платите, парите биле пренаменети за жичена ограда на границата на Македонија со Грција поради мигрантската криза. За состојбата на вработените во Министерството за внатрешни работи и Министерството за одбрана, под кој и во кој и какви услови живеат и работат, работници ни сите политички станици, кои едноставно можам со многу кратки зборови и реченици да кажам дека мака мачат да го состават нивниот начин на функционирање на живот, бидејќи од северната граница се префрлуваат на јужната, од јужната во својата собствена политичка станица, заради системот на кој као систем за функционирање и работа во Република Македонија, во Министерството за внатрешни работи, се она што безбедностната политичка состојба и мигрантската криза го наметна као систем на функционирање на животот. Делчев денес прес конференцијата требаше да одржи во кругот на кампот Винојук, не ја реализираше таму. Истата беше реализирана само на неколку стотина метри од кампот, бидејќи органите кои управуваат со истиот не му дозволиле влез. Немал регулирана документација за влез.